Zdravo. Imam kratka pauza, momentalno sam na seminar od Herbalife. Imam pauzu od pola sata, točno tije pola sat, već je 15 minuti po minuta, zato kratko ću ga snimam ovaj video. Ne za da vidite na ubavinte na struga. Znači, momentalno smo u struga. Не за да ви покажам хотелот кај што ги одржуваме, кај што го одржуваме семинарот оваа година, хотел Изгрев, кој што е одличен. И туку за да ви кажам дека сум работела да ви кажам за мене нешто кратко. Може би некој нема да го интересира. Може би на некој ќе му изгледа смешно, но ја чувствувам потреба дека треба да го кажам. Значи, сум работела на различни работни места. Сум работела за други луѓе, у други компании. А сум работела у наша фирма, наша компанија. И ден денеска работам. Но забележав дека, значи, не е важно каде работиш и за кој работиш. Важно е додека работиш како ти се чувствуваш. Значи, важно е дека додека одиш ти на таа работа, дали одиш 5, 8 или 12 часа работни, многу е важно дали ти го работиш само тоа што ти е зададено да го изработиш или работиш нешто повеќе, нешто за кое што утре ќе допридонесе за ти да имаш некоја вештина плюс, за ти да се откриеш сами од себе си, за да научиш за себе и за твоите околина нешто повеќе. Моментално сум на Herbalife семинар. И тука, значи, ова може, кога го кажувам, вака изгледа и смешно, може изгледа и како напумпано, како да додавам. Но, знаете дека, на вие семинари, ни покрај што добиваме едукација, значи, ни тука разменуваме емоции. Значи, се забавуваме, се гушкаме, сплачиме, учиме. Значи, Herbalife не е за да ти продаде производите. Ако сакаш некој производ, денеска има здрави производи, healthy food, означени производи, у сите маркети, на сите полици. Но, тука имаш грижа. Знаеш дека тие луѓе околу тебе ги имале горе-доле истите проблеми како тебе. Значи, сакат да го направат светот едно по-добро место. Сакат сите да бидат здрави. Ни знаеме дека светот е едно убаво место. Само треба да се радуваме. И дека има. Значи, има место за љубов за сите, има за сите пари ако сакате, има за сите работа ако сакате. Но многу е важно дека сакаш, дека стварно го сакаш тоа и дека работиш се за да го добиеш. Значи, работиш на себе пред се. Работиш на тие околу себе. Се грижиш за тие околу себе. И ако не можеш да им помогнеш, тогаш ги оставаш, се трудиш да не му одмогнеш. Значи, ако не можеш да му помогнеш, дека треба ти уште повеќе да го згазиш тие човек во тие момент. Значи, сега имаме обука каде што
Не знам како да ви објаснам, значи ни плачеме, се гушкаме. Донираме, значи донираме за едно девојче што е болно, што и требат пари за операција. Значи, вое вие се општествено одговорни луѓе. И не е важно ти дали ќе го купиш производот или не. Денеска вако, утре друго продавницата. Купуваш производи и никој не те прашува како се чувствуваш додека ги користиш тие производи. Никој не ти кажува дека тие хамбургер додека го јадеш или таа пита или пица дека ти моментално само ги потиснуваш емоциите дека како тоа влијае на тебе. Значи не знам за вас, но јас сум решена да го сменам мојот начин на живот. И веќе се трудам еден извесен период да го направам тоа. И на секоја учам се повеќе. Не викам дека не грешам. Значи, сите грешат. Посебно сега, кога сум на почеток. Но јас се надевам дека со вие видеа брем некој друг ќе потикнам за да смене нешто у својот живот. Да си го направи животот поубав. Значи да престанеме да се жалиме, да кукаме и да нервозно да одговараме и да ги нагираме другите работи, другите луѓе. Да, едноставно да се сакаме, да си помагаме и да се гушкаме. Јас сега морам да прекратам. Може има уште многу за зборување, но имам уште 2 минути да истрчам догоре до салата и да слушнам уште некоја нова информација, да научам уште нешто ново. Чао.